премудрост, простом да го слушаме светото Евангелие, мир на сите. И духови Твоему. Ке се чита од светото Евангелие според Марка. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. Во она време влезе Исус во Капернаум и се чуде кај во една куќа. Веднаш се собраа мнозина, така што и пред вратата не можеа да се сместат. А он им зборуваше. И дојдоа при него со еден фатен, кого што го носеа четворица. Па како не можеа да се приближат до него од народот, го открија и го раскопаа покривот од куќата, каде што беше он, и ја спуштија постелката на која лежеше фатениот. А Исус, кога ја виде верата нивна, му рече на фатениот: Синко, ти се простуваат гревовите твои. Таму седеа некој од книжниците и помислија во срцата своји: Што хули овој на Бога? Кој друг може да простува гревови, освен единиот Бог? Исус веднаш, штом узна со својот дух, дека ти е така мислат во себе, им рече: Зошто го помислувате тоа во срцата своји? Што е полесно да му кажам на фатениов: Ти се простуваат гревовите, или да речам: Стани, земја постелката своја и оди? Ама за да знаете дека Синот човечки има власт на земјата да ги простува гревовите, му рече на фатениот: Тебе ти велам, стани, земја постелката своја и оди си дома. И веднаш стана, па што ми ја зеде својата постелка, се појави пред сите, така што сите се восхитува и го славеа Бога, велејќи: Никогаш вакво чудо не сме виделе. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Отец, благослови. Господ. Што представува гревот за нас христијаните? Па гревот, ако го извадиме од контекст на западната теологија и филмографијата, тоа е веќе екзистенцијален проблем. Затоа што тој проблем ја уништува и смислата, и целта на човековото постоење. И светоотечки сватен гревот сушност представува промашување на целта. Не е едноставно некое нарушување на кодекс на заповеди, кој што Бог или некој човек ги измислил. Заповедите не се дадени човекот само за да го држат во некоја подчинета состојба. Да земеме ваков пример. Ако сакаме да тргнеме кон Италија, а почнеме да патуваме кон Турција, тогаш колку подоцна сватиме дека сме го промашиле патот, толку поголема загуба ќе имаме на гориво, кој што сепак прорачунато ни, израчунато ни е колку треба да поминеме пат. Сега замислите го патот назад, па пак да тргнете во посакувана дестинација. Тогаш веќе ќе снимате средства едноставно за да стасате до целта. Тоа буквално го прави гревот. Човекот го испразнува од животната енергија. Затоа што ако смислата на човековото постоење е мирот во Царството Небесно кое што Бог го даде, а ние ако тргнеме во спротивен правец, ние се одвојуваме, односно правиме нешто кое што не ни оди во прилог, не троши како човечки битие. Нашата екзистенција ја загрозува и на физичките, меѓутоа и на духовните сили. И затоа човек кој што ќе се покае, кој што ќе свати својата гревовна состојба, обично добива чувство дека времето кој што го поминал до тој момент е како изгубено време, залудно, кој што не може да се врати. Покрај она жалење за стореното, оно кој што се покаял, чувствува и една загуба кој што не може да се врати. А тоа е времето поминато во грев. И тоа е природна состојба. Не може некој да ве натера сега со сила да се покаете или како да го сватите покаянието. Човек кој што ќе застане и ќе се замисли над својот живот, тоа го доживува. И затоа ние се трудиме некако описно да објасниме што е гревот и што предизвикува тој. Меѓутоа, кратко кажано, тоа е промашување на целта на нашето постоење. И затоа Христос, откако му го прости гревот, односно гревовите на фатениот, му кажа: стани, земи си ја постелката и оди си дома.
zato što otkako Bog je ne oslobodi od grijevot, nije pak, ja dobivam ona sostojba koje što Adam je imaše pred grijevot. Znači, mir i spokojstvo, odnosno čustvo deka sme doma. Odnosno, čustvo deka carstvoto nebesno ušte tuka možemo da go živejeme na zemljata. Međutoha, grijevot je toj koji što ne vadi od kontekstot na siti ovije raboti što ga ih kaže. Zato odkažuvanje od grijevot i pokajanje i spovedanje pred sveštenik za svojite sogrešenje je vraćanje vo našata normalna sostojba. Ko ima vlast da prostuva grijevove? Pa jedinstveno Bog ima vlast takva, zašto je praveden sudija. Na čovečka vlast i sud može da im se izbjega. Zato i knjižnicite opravdano izreagira, vidjeti ti je neveruva vo Hrista, kako Bog, a Hristos, koga mu reče ti se prostuvat grijevovite, ti je najnormalno izreagira. Rekova, niko ne može to da ga pravi, osve jedini od Bog. Međutoha, Hristos со второто, со исцелувањето на физичкиот недостаток, покажа дека има власт и првото да го прави. Односно да простува гревови. Со второто го потврди првото. И на тој начин и книжниците, не сакајки, пред народот Христа го потврдија како Бог. Што он рече дека, за да знаете дека Синот човечки има власт да простува гревови, ти велам, стани, земи си ја постелката и оди си. Значи, преку тоа што направи видливо чудо, он сушност го покаже и првото. И во таа смисла, и поредоследот на работите како што Христос ги подреди, за нас луѓето поважно е без гревови пред Бога да се представиме, а со физички болести, недостатоци, работи кои што в сушност преку страдање можат и до Царство Небесно да не доведат. Отколку подобро е такви да одиме пред Бога, а со чиста душа, отколку здрави комплетно, а со гревови. И затоа Христос првин гревовите му ги прости, душата му ја исцели, пошто таа е поважна и вечна, а потоа и телото. Меѓутоа само заради народ го направи тоа. На што треба да не получи неверојатната упорност на пријателите на Фатениот? Навистина е за пофалба таквото пријателство, кое што е потикнато од вера во Бога и љубов кон ближниот свој. Тие не застана барајќи помош за својот пријател, не беа отстранети од гужвата што беше во куќата. Тие се качија на кровот и буквално кровот го раскопа, за да може да го спушта својот пријател. И тука Христос добро ги процени. Ја виде нивната вера, зашто да не веруваат тие дека Христос е Господ и дека навистина може да му помогне. Немаше толку да се трудат. Ке дојде до врата, гужва е, оке, ке бараме друг некој. Меѓутоа, нивната вера во Бога беше толку силна што до крај се потрудија. И тие практично го одведоа својот пријател на исповед кај Господа. И сега, каква поука можеме да излечеме од ова? Сите оние што се до нас, од нас зависат. Значи, за нивното спасение. Затоа, многу треба да внимаваме дали некого поучуваме со нашиот пример за добро, или пак го подржуваме, или го потикнуваме на зло. Дали ние ќе постиме и ќе се молиме и ќе се уподобуваме на Бога, за да му станеме на Бога пријатели, за да можеме, како пријатели Божи, по-силно и по-смело да се молиме на Бога, или пак ќе бидеме некои луѓе грешници кои што немаат смелост пред Бога да застанат било што да побарат за своите ближни, дури и кога страда. Љубовта кон ближните посебно се одразува преку постојана молитва за нив, нормално, и за живите, и за упокоените. Упорно преминување на препреките кои што би ни засметале да им помогнеме. Значи, мораме истрајни до крај да бидеме во нашата намера да им помогнеме. Затоа, раскопувањето на тавано треба да представи раскопување на нашиот егоизам, кој што би ни попречил во нашето пријателство,
и ближниот, како што тие го спуштија пред Христа, така и ние да можеме да го спуштиме во центарот на нашето обитие. А внатре треба да е Бог. Затоа оној кој што живее богоугодно и срцето своје го очистил и да го смести својот ближен таму, тој ќе има корист, бидејќи ќе го соедини со Бога на тој начин. И луѓето, дали ни се пријатели, дали ни се брачни другари, дали ние сме работодавци некакви, па имаме работници кои што постат, кои што се благочестиви христијани, можат само корист да му донесат на другиот. Зашто оној кој што е добар за Бога, секако дека ќе биде добар и за нас. И на таквите не смееме да им се смееме, не смееме да ги одвраќаме или некако волјата да им ја кршиме затоа што решиле да постат, затоа што решиле да одат во црква и да се молат. Затоа што тие пак за нас се молат. И во таа смисла не знаеме поради кого и поради чии молитви Бог нам милосни прави. Може би токму ради нашите пријатели кои што на Бога му се мили, ние се спасуваме и имаме благодет во животот.